Одржување на 180 километри патишта како дел од зимската служба во Битола од 15 ноември до 15 март се во раководство на Нискоградба. Пазарот, тротоарите и широк сокак ги одржува Комуналец. Имено по приоритет Нискоградба во услови на снег ги чисти патиштата. Нашиот дел од работата е сконцентриран во три пункта. Еден главен пункт за потесното градско подрачје и бившата општина Кукуречани. Втор пункт е во Кравари, кој обслужува поранешната Бистричка општина. И третиот пункт е Цапари, кој ги обслужува Цапарската општина. Бивша. Значи, во потесното градско подрачје на Битола и околните рурални населби, значи 54 на број, сите се обслужуваат со одредена механизација која е опремена со зимска опрема. Значи, тоа се камиони со посипувачи и нож, тоа се JCB машини или ровокопачи, кои сега се специјално подготвени со нож за чистење снег. Помали такви JCB машини имаме, освен, значи, камионите и поголемите машини, располагаме со повеќе трактори на кои има нож или посипач. На дневна основа 18 машини се во функција, додава Крстевски и потенцира дека приоритетни се 55 километри улици кои се чистат 5 часа по престанок на врнежите од снег. Втор приоритет се 15 километри улици кои ги врзуваат главните и трет приоритет патиштата до 54-те села, односно 113 километри. Советот на општина Битола предвидува за која година, и за оваа година предвидела 400 тони сол, 350 метри кубни ризла и околу 30 тони ладна асфалтна маса. Се разбира, тоа доколку зимата е помека, помалку се троши, доколку има потреба, се врши набавка и на поголеми количини. Во таа смисла, ние моментално имаме на залиха преку 200 тони сол и 250 метри кубни ризла и, се разбира, дел десетина тони ладна асфалтна маса. Значи, спремни сме со материјал, камионите се спремни, иако ние сѐ уште работиме на терен, значи, работата ни е таква да уште работиме градежни работи, затоа што времето дава, меѓутоа, секоја вечер и секоја сабајле, значи, имаме посипувачи кои вршат посипување на сообраќајниците, затоа што има доста ниски температури. Она што зимава како снег наврна, истроши 95 тона сол, 80 метри кубни ризла и 1 тон ладна асфалтна маса за крпење на ударните дупки во зима.